Многу си ми познат. Од телевизија да не, ја те знам тебе, а? Чекај, бе, Марко, ти ли си, бе? Документи? Чекај, сега кај ги ставив? Сум ги заборавил дома документите, бе. Ја, јас сум, бе, јас сум. Ја те познав тебе, ама не знам дали ти ме позна мене. Значи, Марко, се тоа во ред, али документиве дома не се за дома, да? Е, сега, пошто се за дома, ќе пичеме едно казниче, не е тоа проблем. Ги заборавив, веднаш ми се деси. Дај нешто да направиме сега ти казна. Дај нешто да направиме, кафанче да отидеме, средам нешто, ручече, ракиичка да се напиеме. Можеме да, не дека не може да се направи ништо, но види се. Еве, ти си усител, како што знам, ја и пратам така доста. Е, сега, Лила нешто со квизов. Не можам, кај Лила ништо не можам да направам, дечко си има. Абе, знам дека има дечко. Абе, не реков тоа, бе. Реков милионот барем да се, барем милион, милион, кој ти го дава? Не е милионот, ќе треба и нешто друго. Сега ти спомни кафанче, не. Кафанче таму има едно, чекај да се јавам ја, чекај. Имаш ти време, знам, нели? Чекај. За четворица. Абе, четворица, да, таму. Што четворица? Абе, ало, нели бе, другар, абе, за мене и за тебе се четворица, кај? Данок сум со пари. И Перо од интернетна е, па и таму му дужам, па ја па мајко. И оној Аце сообраќајна, па и таму дужам, знаеш што? Нема врска, па да, четворица, па е, со, не, нема гајле, нема. Ќе ја средиме работа. Сигурно нема да платиш колку што е казнава. Нема гајле, па, нема гајле.